Денеска со Центрите за развој на планските региони ги потпишавме договорите за јавниот повик преку програмата на Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство за капитални субвенции. Преку оваа програма доделуваме финансиска поддршка за развој на планските региони во областа на земјоделството и руралниот развој. За овој втор јавен повик, за почеток, ги потпишавме првите договори со четирите центри за развој на планските региони за девет инфраструктурни проекти, зашто вкупната финансиска поддршка е 5,2 милиони денари. Овие први договори се потпишани со Североисточниот, Вардарскиот, Источниот и Југоисточниот плански регион. Во следниот период ќе бидат потпишани и останатите договори. Со помош на овие средства, центрите имаат можност да реализираат инвестиции за подобрување на руралната патна инфраструктура преку изградба и реконструкција на пристапни патишта во подрачја со интензивна земјоделска дејност. Финансиската поддршка ќе се искористи за израмнување, проширување и тампонирање на пристапните патишта до земјоделски површини. Со ваквиот тип на инвестиции ќе се подобри и олесни пристапот до нивите. Ќе се овозможи побрз транспорт и ќе се намали оштетувањето на самите земјоделски производи при транспортот. Во овие тешки времиња, кога нашата држава се наоѓа пред сериозен предизвик во справување со последиците од вирусот COVID-19, важно е да се создаваат услови за покренување на земјоделството. Затоа непречено продолжуваме и со реализација на капиталните инвестиции во земјоделството и оваа вонредна состојба. Градиме за да ни се развиваат селата, за да има доволно вода за наводнување на земјоделските површини, за да се олесни и зголеми производството на земјоделските производи. Благодарам.